Во 30-те крводарителски акции кои минатата година ги организираше Гостиварскиот Црвен крст, собрани се 1200 единици на крв од сите крвни групи. За успешната година на хуманитарците заслужни се неколку институции и просветни училишта. Економското училиште е рекордер со 140 единици, додека МВР е со 130 дарувани единици на крв. Општинската организација на Црвен крст Гостивар, согласно програмата за спроведување и реализација на крводарителните акции во текот на 2013 година, спроведе и реализира 30 крводарителни акции. При тоа беа собрани негде околу 1200 единици на крв. Во текот на 2014 година изготвена е програма за спроведување и реализација на овие крводарителски акции, каде што планираме да го зголемиме обемот на земање на овие крвни единици и да стигнеме негде бројката околу 1500 единици на крв. Покрај програмската активност крводарителство, Општинската организација на Црвен крст Гостивар има и други активности во делот на социјалата, во делот на првата помош, во делот на справување во случај на катастрофи, во делот на служба барање, информирање, маркетинг и работа со млади. За мене да се подари крв значи дека можам некому да помогнам, на некому што навистина му е потребна крв. Можам да, ако не да му го спасам животот само со мојата крв, барем да му помогнам на некој мал начин. Би им препорачал сите да даруваат крв, да даруваат живот, сите што се здрави, што можат. За оние што не можат, го оправдувам тоа, но за тие што се здрави, што навистина можат да помогнат некому, да помогнат и да даруваат крв, бидејќи еве јас денеска за прв пат дарував крв и не е ништо страшно, баш напротив сум среќен што мојата крв ќе помогне некому. Во Гостивар голем е бројот на дарители кои самоволно даруваат крв во службата за трансфузиологија. Поради ваквата хуманост во Гостивар има двајца дарители кои дарувале крв повеќе од 100 пати, а 32 овој хуман гест го направиле по 50-ти пат.